Учениците од Куманово од утре повторно се враќаат во клупите, а децата ќе бидат згрижени во градинките, одлучи денеска Обштинскиот кризен штаб во согласно со Министерството за образование и наука. Обштинскиот кризен штаб ќе подели хуманитарна помош во храна и облека на погодените граѓани од Кумановско диво населје. Секретарот на Обштина Куманово Валентина Алексовска информираше и дека Центарот за јавно здравје ќе презеде мерки за следење на евентуални заразни заболувања од населбата Тоде Мендол, во која викендов се судри полицијата со вооружена група. Инаку досега 57 семејства побарале помош од локалната самоуправа. Имавме 3 лица кои беа сместени во центарот што беше за сместување, истите исто така и тие се вратија. Другиве моментално 54 семејства ќе бидат исконтактирани дали се вратени на местото на живење или пак се уште се кај своите роднини. Владата на последната седница одлучи да се изврши 100% обештетување на штетите во диво населје, на семејствата чии домови во кои нема услови за живот додека трае санацијата на куќите. Владата ќе им обезбеди сместување и ќе им ја плати киријата. Има донесено, значи, одлука на влада, сега комисијата ќе излезе на лице место, ќе ги евидентира, треба да им се додели на нив 100.000 денари еднократна помош. Надлежните државни комунални медицински и санитарни предпријатија во соработка со Општина Куманово и град Скопје ќе работат на расчистување на теренот за обезбедување на пристојни услови за живеење. Следните денови комисијата за проценка на штетите ќе утврди висината на материјалната штета.